Партиите одбројуваат до првиот круг на председателските избори. Кандидатите митингуваат, а граѓаните ги слушаат нивните ветувања. Кандидатот поддржан од СДСМ, ДУИ и уште 29 партии, Стево Пендаровски, викендов беше во Радовишко-Струмичкиот регион. Во неговата агенда беа поголемите села на падот кон Струмица, каде беше главниот митинг. Во Василево пристигна сам, без придружба од политичари, само со неговиот тим за логистика. Со малку засип над глас од набиената агенда, секојдневните говори стотиците километри во патувања, но вели ги натаму е во добра физичка кондиција да го издржи напорното темпо. Немам никаков допинг, не. Немам никаков дополнителен стимуланс. Бев 2014 во овака, иста ваква кампања, која Македонија е една изборна единица за овие избори. Знам отприлика што ме чека. Напорна е. Еве денес имам 7 мини митензи и дебати со граѓаните, а са предпладне во имав 2 меѓународни конференции, значи со учество на меѓународни гости. Напорна меѓутоа, само 20 дена до првиот круг. Секоја средба на Пендаровски започнува со интонирање на државната химна. Нема модератор или посебна најава, тој самиот им се представува на граѓаните и објаснува својата програма. Токму тоа е и една од неговите заложби. Лице блица со председателот. Не случајно ова што имате по мајчките, слоганот на кампањата е заедно напред. Не, фамилија една напред, другите стои. Сите заедно можеме само да одиме напред и Европа така не сака. Говорите ги прилагодува според публиката пред која се обраќа. На жителите од Василево им објаснуваше зошто влезот во НАТО и ЕУ се единствен избор за напредокот на државата. Зборуваше за развој инвестиции во земјоделието, инфраструктурата за враќање на иселените и младите. Пендаровски ветува демократска, безбедна и правна држава. Како ја оценувате работата на оваа влада со оглед дека корупцијата и непотизмот некако го потисна она што се направи на надворешно? Јас согласувам дека повеќе бевме надвор присутни на тие теми отколку внатре во државата. Тоа беше заврши. Оправдување повеќе нема, сега комплетната политичка енергија треба да се потроши, да се вложи тука внатре во нашата земја за да можеме да зборуваме на вистина дека до крајот на мандатот ќе го реализираме баш 100% она што го обетувавме пред 2 години. Во своите говори многу често ги споменува зборовите режим и владењето на претходната фамилија. Во тие години, а ја не сум можел по улица овдека раз да поминам, а човек да ме поздрави, а да нема проблеми на работа утре. Ја не сум можел овде да поминам, некој да ме поздрави, а да нема инспекција утуќано утре. Помина тоа време. Сега дојде демократска власт која вели, идеме и ние мораме да бидеме кон тие развиени држави. Од Василево караванот на Пендаровски се пресели во соседно Босилово. Таму средбата беше на отворено, па мораше својот говор да го одржи качен на клупа. Овде видливо беше полициското обезбедување кое го следи председателскиот кандидат. Бидејќи во помалите места политичари доаѓаат само за избори. Некои од нив го увековечија говорот на Стево Пендаровски. По получасовната средба во Босилово, следната дестинација беше Ново село. Пред вратата на Домот на културата Пендаровски го чека премиерот Зоран Заев и кандидатот за градоначелник Никола Андонов, каде заедно со председателските ќе има избори за прв човек на општината. Сите присутни стоечки го поздравија доаѓањето на тројцата гости, а во публиката како засилување дојде и советникот на Заев и председател на Обединети за Македонија Љубе Бошковски. Зоран Заев овде е на свој терен, но сепак призна дека има трема пред своите струмичани. Јас сум Зоран Заев од цело Луѓино Струмич. Јас сум истиот Зоки, кој што го знаете си, истиот. Дали сум во Муртино, дали сум со моторот овде по горо, дали сум некаде во Скопје, дали сум со Меркел, дали сум, не знам, со високите функционери, светски лидери, јас сум истиот значи. Се што имаме ние тука. Затоа сме денеска вакви справени да побараме честно и сериозно ваша подршка. Говорот на Заев беше подолг од тој на Пендаровски. Зборуваше и како председател на СДСМ, и како премиер, но и како поддржувач на председателскиот кандидат. Од друга страна, имаме само квази патриотски политики. Од превезот на политичкиот популизам, само и национализмот кој што се дера, само се сака пуста власт и ништо друго. Не може одите на избори да не понудите решение. Ама тоа режимско владење завршило нашите земји. Ставите стоп. Последна дестинација беше Струмица.
Таму во првиот ред беа сопругата на Заек, министри и председатели на коалиционите партнери, во публика симпатизири и членови на СДСМ, но без партиски обележја. Се е во знакот на кампањата Заедно напред. Ги прашавме зошто Стево е подобар избор од Гордана. Затоа што со големо искуство веќе во надворешната политика. Да продолжиме Заедно напред. Скромен човек, нема за него афери и со младите знае да се однесува и со старите. Значи, овде, човек за сите. Мислам дека има подобра програма. Стево. Многу, значи, и речникот, како му обраќањето, како му е, со факти го зборува тоа што е, што треба да се каже сега за председателските избори, мислам дека разликата е огромна. Стево ќе биде председател на сите граѓани без подел. Во својата Струмица пред говорот, Заев направи селфи, за да го увековечи како што рече историскиот момент. Како и на други митинзи, и овде вети просечна плата од над 500 евра во 2020 година, безбедна држава во НАТО и почеток на преговори за ЕУ во јуни, со силна економија и бројни инвестиции. На ниту еден митинг не беше споменат третиот кандидат Блерим Река, но затоа за Заев не изостани се опонентите Мицкоски и против кандидатката Силјановска. Разликата е во тоа што Мицкоски и Силјановска градат зидови, а Заев и Пендаровски градат мостови. Ова е второ бит на Пендаровски за избор на председател на државата. Во 2014 година изгуби од Ѓорги Иванов во вториот круг. Во неговиот имотен лист пишува дека не поседува недвижен имот, а има две возила. Тоа ќе правите со југото ако се преселите на водно? Југоти одамна не е во функционална состојба, не е во возна состојба. Јас обидов да му дадам на дедото, на таткото на мојата сопруга, меѓутоа гледам дека и тој не го користи, пошто е во тотален распад, е 20 години е старо. Јас се користам втората кола која имам, Рено Меган, и таа е 14 години стара, меѓутоа мислам дека ќе послужи барем до крајот на првиот мој мандат. Околу 22 часот обично завршува официјалниот работен дел од кампањата на Пендаровски и веќе се прават планови за следниот ден. До вториот круг има набиена агенда во уште многу села и градови и уште многу говори, ветувања и средби со луѓето кои треба да го дадат својот глас за некој од тројцата кандидати.